Помирувањето одложено, независната пратеничка група дополнително ќе се координира со станокот на Собраниското координативно тело за помирување, кој треба да го изготви законот за амнистија најавен за денеска, не се одржа. Фрсина Ременски, ко-преседавач на координативното тело, вели дека денешниот состанок е одложен за следната недела, поради тоа што е потребно повеќе време за консултации помеѓу сите инволвирани во подготовката на законското решение за амнистија. Нова средба на координативното тело се најавува за вторник. Дека процесот ќе оди отежнато, можеше да се насети веќе од вторникот, односно по приведувањето на порешнешниот шеф на УБК Сашо Мијалков. По неговото притворање во истражниот затвор Шуто Ризари, дел од 8 теми на пратеници кои гласаа за уставните измени, оценија дека овој чин не е во насока на помирувањето. Пратеничката Емилија Александрова, која е ко-преседавач на координативното тело, во изјава за Канал 5 рече дека последните притворања сериозно му наштетуваат и го обструираат процесот на помирување, а идентичен став изнесе и Крсто Муковски. Предходно членовите на телото за помирување најавија дека законот за амнистија ќе биде готов до средината на декември, рок што сега станува неизвесен.